Во согласност со член 7, став 3 од Законот за референдум, никој не може да биде повикуван на одговорност за гласање, односно не гласање на референдум. Секој граѓанин има право да одлучи како ќе постапува во однос на овој референдум, да излезе да гласа или пак да не излезе и да бойкотира. Како што референдумот на 8 септември 1991 доведе до сувереност и независност, така овој референдум на 30 септември може да доведе до состојба на починетост и зависност спрема друга држава. Ако овој референдум биде успешен во согласност со законот, тогаш не само што се менува името на постојната држава, туку се создава нова, полусуверена држава со ново име и нов натрешно правен и меѓународно правен идентитет. Ќе бидеме држава само по име, но не и по суштина, бидејќи друг ќе ни го регулира начинот на животот. Но доколку овој референдум не е успешен, тога се отвара нова можност. Можност да разговараме и да ги разгледаме новите опции за решавање на прашањето во согласност со меѓународното право преку почитување на нашето фундаментално право на самоопределување. Да го обновиме националниот консензус, што го постигнавме на почетокот на независноста. Не е потребна храброст за да се капитулира. Храброст е потребна за да се истрае во остварувањето на правото на самоопределување и зачувување на суверенитетот и независноста на државата. Храброста е потребна за да се каже вистината. Овој 30 септември е одлучувачки за нашата иднина, но истовремено во нашата традиција со векови наназад на 30 септември се празнува верата, надежта и љубовта кои произлегуваат од мудроста. Не губете ја вербата во себе, бидејќи од вас зависи иднината на Република Македонија. Не губете ја надежта и патриотската љубов кон Република Македонија, бидејќи само како суверена и независна држава таа ќе биде заштитник на вашата слобода и вашето човечко достоинство. Јас како граѓанин веќе ја донесов мојата одлука. На 30 септември нема да излезам да гласам. Верувам дека и вие, моите сограѓани, ќе донесете мудра одлука.